Мобилизирани се сите екипи на јавните претпријатија на градот Скопје, противпожарната единица, значи од водовод и канализација, од комунална хигиена, од улици и патишта, гледате, од градски, од пајак, значи со пајак возилата. Во координација сме и тука гледате на лице место дека се од Министерството за внатрешни работи, од единицата за брзи интервенции, противпожарната единица со чамци е дојдена тука, со пумпи се дојдени, а исто така од војската се дојдени, значи одговорниот од војската кој што е за градот Скопје, за оваа елементарна несреќа што ја имаме, значи со камиони, со луѓе се дојдени, а ни помогнаа доста и од приватните претпријатија кои што испратија доста машини. Значи, има околу десетина машини, багери и ровокопачи кои што работат на терен на расчистувањето на ова. Меѓутоа, ова е една навистина елементарна непогода која што не се памети во последниве, која што го 30-40 години и гледаме да поминеме со што помали последици. Не знаеме што се случува сето тоа натаму. Веќе еве пробиен е патот и према Стајковци. Сега ќе видиме каква е состојбата таму, со оглед на тоа што и телефонските линии не работеа, поради тоа што беше исклучено најверојатно и некој од репетиторите, претпоставувам дека или во дефект, така да сега ќе видиме што е таму направено. Вклучени се, значи, сите фактори кои што може да помогнат овде во оваа навистина лоша состојба. Погодено е цело Скопје, меѓутоа мислам дека најризично е овде во Сингилич, Економија, Стајковци и во Инџиково натаму. Со оглед на тоа што водата која што доаѓа од Скопска Црна Гора, значи од една од браните кој што е некаде од кај Смилковци и тука веќе целата таа доаѓа во Стајковци и во Инџиково. Голем е налетот на водата и долг период е тоа, значи изрушени куќи, коли, така да навистина многу лоша состојба.